Сакајќи да ги истакне предностите на својот 4x4 погон, Нисан подготви специјална изведба на X-Trail на кого тркалата му се заменети со гасеници. Возилото во целост е прилагодено за возење по снег со намера да им се олесни работата на планинските спасувачки служби. Во интериерот се среќава бројна опрема за оваа намена заради што задните седишта се извадени за да се добие простор за медицинско лице, потребните материјали за прва помош и транспортна носилка за повредени. Има место и за дрон и бројна комуникацијска и навигацијска опрема, а на покривот е монтиран специјален багажник со се што е потребно за евакуација при спасување. Во тоа ќе помогнат мокните рефлектори и витлото со цврсти куки за извлекување. Шасијата е засилена, а погонскиот систем, кој се состои од два електромотора, само делумно е модификуван.